Este o lui Nizar și pesat. Zdrav. Dobro došli na novi od stream. Ej, Lugi, ja me natažna vest. Se izdiši, skroz. Posle godina i 7 ili 8 meseci. Znači, godina i 7 meseci mislim njega. I već je toliko mu je. Ama će ga čuvam vaka. Znači, nema šansi. Ama traj će otide. Kako da ga napumpam pak? Ne znam da li možem, može bi i možem. Znači ima takvo, samo nemam takvo za duvanje se ja. Može bi treba zjedan nov takvo balonco takvo i da go potrebam da go naduvam. Može bi ke saka. Ama da, otide trajči skot. Ali ke očuvam vaka svekako ili ke provam da go napumpam. Azalea, hvala ti na 5 meseci, good luck and have fun, have a beautiful life, hvala ti. Oh my god, cutie pie, 5 gifted, thank you so much. Oh my god. Bro! Duko, hvala ti za 5 meseci, oh my god, točno 1 mesec do nova kapa bre, yo. Oh my god, čekajte bre malce drugari. Cutie pie, hvala ti premnogo na 5 gifted. Oh my god. A bre, ne sme ni počnale bre. Mi je žeško, već je mi stanova žeško. Wish me luck and bye, Azalea, good luck, idi uči, ne gledaj. So srekja, hvala ti na 5 meseci. Go. Tandrum, hvala ti na 5 meseci membership. Cutie pie, thank you so much. Duko, hvala ti, Azalea, hvala ti, hvala li? Hvala. Da li ste spremni za umiranje? Ja sam mislim neka ovak je video ušte jedan stream kada što ja ske umram na streamot. Tako da, ako mi je to interesno, spremite zašto mislim ki bude tragično. Oh my god, cutie pie! I ja ske učam. Sita sega. Hvala ti cutie pie, prema gledam ušte jedan gifted. Oh my god. Thank you so much. Hvala. Šest. Oh my god. Hvala ti cutie pie. Luge. Slednata nedala. Во текот на следната недела, вајда втората половина од неделата, кијаме 6 нови емоджиња. Едвај чекам. Бро! О май гад, Чедов е преголем, знам дека преголем ќе намалам сега, тоа беше за предходната игра која игравме на оваа сцена, ама... Tantrum! Oh my god, čekaj, to je premalo Minecraft, stoj. Ovo je ušte od prethodnog igra koja igrao me. Tantrum, bro! Ovo je za good luck, za ne umreš. Čak, ja mislim da ću umram 100%. Kje vi kažem točno na koji del ću umram pred da umram, ama ću umram. I kje go potrašam od posljedan totem. Tako da imam šansa jednaž da umram. Hvala ti premnogo na 10 gifted, bro. Oh my god. Thank you so much. Čekaj, sad si izmesti to, da si izmesti. Stojte, dobro, čekaj. Daj, dozvolite mi da počnem. Ok, ovo je vaka. Kako da dofatam... Evo go. Ideš napred, nazad, na. Tego. A četot će go namali, me treba go namalam nadole, ne li da? Ovaka nekako. Neka stoji tamo i može bi ke bide podobro da stoji... Ili do mene da stoji. Da stoji tuka? Tuka? Tony! Montana! Što piša tuka što ima, ne možem ni da scrollnam sega. Сите што му посакавте на здравие.
Ok. Ništa ne pročitav. Tantrum, hvala ti premnogu. Qtip, hvala ti premnogu. 16 gifted already. Ubo li liči to, abe? To je ubo. To je valjda. Valjda je ubo. Oh my god, duko, na zdravije. Luge! Od toga što ja čitav neka mi je potrebno za toga što treba da ogradam, mi je ova. Da li mislite da treba da ponesam ušte nešto za da se pripremam za tamu? Ili mislite da ova što gijam je taman? Nova XP farma, jes. Zašto pretvorite užasna, mi treba mnogo ova farma. Oh my god, dok ova će udira, to mi je. Oh my... Dun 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 dun. Što ti reći, gradam XP farma, će gradam mnogo opasne XP farma. Bro, duko hvala ti na jedan gifted. Thank you so much. Bro. Bro. Jeste go kruše. Oh my god. Da ušte 64 na kide da metaš va void. Oh my god. Berzerk, hvala ti na jedan gifted. Tantrum, hvala ti na 10. Bro. Znači, zašto se kad go pominuvame golo? Čekajte malce, drugari. Ej, ne, prethodniot stream uspijavme da go zadržime jedinstveniot pat, tako? Mislim neka prethodniot stream uspijavme da go zadržime točan golo. Jednaš se desi toa. Kje go pamtime toj stream. Što treba pišem 27, bro. Znači, saka me da go izravnime točno. To ni uspeva prethodniot stream. Kaj go popolni, to je Marta go popolni, mislim, ne li? Hvala ti Tantrum nušte 10 i hvala ti Duko na 1. Thank you. Torches, šokej mi se torches. A ovije, za da ne menuvam mjesto od toga, kje go napravam ova. Zemav i povekje vakvi, kje go napravam ova. Samo. Oh my god, ja sam si popuštil na mjesto si namalam. To me izvodi od pamet. Ide napre nazad, na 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 na. Napravi stream kako kopaš 500 ancient embris, lelej. To je jedinstveno kje mi pomogne creeper farmata, zašto tako možem da zjam mnogu TNT. Tako da može bi možem, ama... Ček, 500 ancient... Ček, to je mnogo, nema šansi. Ali može bi da napravim ako... Ovoj stream ne završuva bez 100 netherite. Znam, ček, to kje mi pomogne mnogo za site možni armor i svašta. Treba da se puštam tamo. Okej, trgam. Ako neko se prašava zašto na bratov mu treba XP farma? Gledajte koji level sum. I samo umiram. I samo ga trošam na nešto. Znači sum level 1. Level 1. Znači befin 0. Tako da odime. I daš napred nazad. Na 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 na. Duko, ako si ušte tuga, da li možda me ga pratiš pa koordinatite od prilika, znam nakad te dodam, ama čisto da gijam kako brojka zapamteno. Fala. Ako si ušte tuga. Nekad će praviš mos. Imam nekoliko mostoj. Kakov mos? Oho, koji se nekoliko iznarudili ovije. Okej, 418.000. Okej. Zapamtiv deka treba dodam od aerodromat samo pravo. Deka tamo mi beše endot. Tan tan tan. Go praviš to včera, mora da sobereš minimum 130 za da napraviš site možni alatki i obleka netherite. Vo 1.20 ga bidat mnogo poskapi, zašto ga bidat poskapi? Dali to znači kad treba pobrzam? Da go pravam to ako sleden stream odma? Ama sleden stream iskača 1.20. Koliko poskapi ga bidat? Не, дуго ќе ги запамтам одма дека буквално тука сум. Дали сега ќе го створиш тоа малото? Кој е малото? Да. Што јасно е, не знам дека после вчера го видов на туториалот.
И не ни знам, не ни запомтив како се вика тоа малото. Го гледав туториалот заедно со Дуко и со Ангелка вчера. Они очигледно знаја шо е тоа, ја не знаев. Така да денес и прв пат ќе го видам во мојата игра. Тоа малото, валја мислиме на истото. Преди да тираш на 1.20, направи го тоа Макаров стрим. А чекай, колку ќе кошта поише, колку ќе биде поскапо после? Во 1.20. Тан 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 тарара. Гради некој скин на некој ютубер. What? Во енд ќе градиш фармата, ја? Значи фармата ја градиме во енд, луѓе. Во ендо. Ине намре на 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 на. Сеа бев тука некаде. Минус 400... Дука уште еднаш да го пастираш тоа сакаш. Ова требаше да ми биде 1800, ова требаше 400 и нешто. Така да е тука некаде. Валја би си ја препознал дупката кај ми е. О! Ова да не е. Тоа е може би друга за копање дупка. 418 со 1820... 418, на крај таа ќе испадне сепак. 418 со 1827. 1827 е натак. Јо! Оооо! Значи, тука сум стоял кога сум го напишал. О мај гад, окей. Еве го. От тука само се спуштаме и таму сме ваѓа. А тотемот не го тргам од рака. Значи, сеја луѓе ќе умирам. Да знаете. Знам дека е темно, ама тотемот не го тргам од рака. О мај гад, што слушам? Ваѓа, идам само надоле тука. Бегај. Бегај. Ваѓа, идам само надоле? Да не треба да идам само надоле? Ништо не памт. О мај. Може би не треба да одам навак. Дали имав таму начин да... Кај се симнав? Леле, ништо не гледам. Леле, неам ни торчеви сега у мене вак. Буквално ништо не гледам. Чекам малце, од кај дојдов? Од кај се спуштив тука? Може би треба да паднам таму? Требаше светло да земеш. Мене те радим да не ги недаре дармора, не даре сорда на седни теми. До седни сера вионе ги не даре на ние. You will now also have to collect the upgrade template from the bastion. Троу. Е? О! Ова е совршено. Абе, откај паднав, луѓе? Леле, види колку лава бакетот осветлува. О мај гад! Абе, от тука да рафа? Или навака се оди? Йоу! Дали го најдов не сакај ги? Дали го најдов не сакај ги? Ачивмент шо ми се ресет на 28 пати сега ми го дава. О мај гад. Леле, значи многу ми прави е за ова ич, не можам да го играм ова, ама... Од 1.20 ќе мора да одиш во Бешен за набрежни недерен, бро, тоа е многу... Зошто? Зошто? Сака да го направат потешко дека е многу јако. Луѓе, ставите лайк. Ставите лайк да стигнеме 200 лайкс. Го, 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 лайк да стрим. Леле, многу ми е страв сека до дова. Уджи слободно. По кој пат влегуваш внатре? Ко трет? Или втор, трет, валјда? О! Абе, како веќе влегу... Брат, што си ти? О, бе, луѓе, не сум бил одавна тука, значи многу се паничам, многу не можам да играм ова, ама добро. Сега нема драгон. Шо е тоа? Јас си градев за да влегувам во тоа, тоа е End City. Тоа е End City, нели? Чеке, сега нема драгон. А сумка е драгоно. Океј, ова е Main Spawn Island. Сега од тука треба на крај да почнам да ја градам некаде фармата, ама каде најубаво да фатам. Овие нема да ме напаѓаат се додека не ги погледам, нели? Така да Стефан само глед надоле.
Сакам да си најдам во боа место. Не сум тука, не ме гледате, браќа. О, ме гад, много ми е страв. Значи, колко ќе умирам? Значи, стајте dead counter. Значи... А она ќе се брои ли? Значи, треба некако да фатам скрос на работ на ваквото. Зашто ми е ваков гърд one point? Поинтот. Знаеш дека ни тотем не те спас. Чекай малце, what do you mean? Тоа, чекай, тоа значи дека усвари нема да можам да се гледатам во бодица, шо капанам во вид, нема како да дојдам пак таму. Вајда. Е, одлично. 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 Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Ке умирам с то, о мај. О, одлично. Мене веќе не ми е добро. Сад кречем да драми. Сад, ле-ле, па вие колко са језиви, кој звук го прави. Со што го снимале овој звук? Може ли... О мај, о мај гад, о мај гад, о мај гад. Прсте на шифт. Мхм. Мхм. Мене не ми е добро. Ей, она личи дека би било добро место да се почне да се гради. Може би. Луѓе, дали тие чанк работите можам да ги повикам секако? Леле, колко ми е страв. Леле, колко ми е страв да не шифтот некако не работи. Леле, ова може би добро место да почнем да градам. Може би ова е местото. Луѓе, треба се симнам до доле. Значи, треба се симнам до доле. Знаете како треба доле, знаете како така се гради градбат? Дека морам да сум доле. Не, не моја, бебе, но... Ке се кам за ова мислам нека. Гледам дали може би по-добра идеја некаде да почнем на друго место. Ама тоа личеше дека е добро место. Гледам, многу ми е језиво што се овие тука до мене, што ако некој ме бутне од нив? Keep inventory. Може да ставиш чест. Дали може би тоа е паметна идеја да го направам? Да си го оставам шулкерот горе? И да ставам во некој најбитни работи? Може би тоа е добра идеја, човечки. Може би тоа е добра идеја. Па да, држи ракета враг. Ако паднеш одма ватром е ти два пати спейс. Да, може би така ќе можам да се качам без тоа. Ама, јас секако би сакал да направам, да имам тука шулкер, да земам едно по едно вака работи да си ги... Ама треба вие да ќе ми фали тако, ама добро ќе фрлам вакви некои. Пример, елайтрата да е спакована тука за секогаш. Цел армор да си го спакувам, па шо? Јас сум спремен, луѓе, за смрт, не знам за вас. Ова може така исто да се сочува тука. Овие да ги изгубам, ништо не е страшно. Океј, чекај, дали сега можам да го повикам ова? F3 и G. О. О. Стојте сега. Стојте сега, другари. Значи, треба да најдам кај завршува чанкот и да бројам налево 9 блок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И дали на 9-тиот ја поставам лавата? Значи, лавата ја поставам на 9-тиот. О мај гад. О мај гад. Чанкот завршува баш тука. Леле, тоа многу ми одговара. Леле, што е тој звук? Нема да погледам некој тоа вие. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Абе, тамо почва и нов чанг. Дали тоа може да ми смета? Ако ја спакуваш елатрата, нема да можеш со ракета да спасиш. Тоа е многу смарт опинион. Чекайте малце, другари. Ќе ја ставаме елатрата, да. И ова да биде тука мој другар. Окей. Фала. Дали може да ми пречи тие што се разбирате што влагам во нов чанг вака или не може да ми смета? Тантрум? Некој? Тан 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 таран. Тотемот. Што тотемот? Да го спасам тотемот? На. Мислам дека ќе смета, не знам, валјда не. Не, шо ако го направам, не работи бе, човек. А шо ќе биде ако јас поставам, можам го направам ова само. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, вака. И сега го се почнувам во тој чанг. Ама чекай, дали тој сега излага исто така вака? Да, и сега влагам во нов и тука бројам 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Да бе, добри сме. Ја мислам на кавака ќе бидем сейф. И сега мислам дека можам да ги изгасам овие. F3 и G. Оке. Абе, зашто се прават сега два реда вакви? Не требаше да биде еден ред ова? Не требаше да биде еден ред лава? Замисли ти испари лават. Ендермайт се вика тоа малата, ја. О мај гад. До кај ќе оди ова? До која ќе го гледаме ова? Ерен треба да не знам оти вака. Чекай, стварно, на тој на видеото еден модеше, зашто ќе мене две? Дали дека спостави блок? Дали да го земам пак? Глеб, буквално ми е во два блока, може би е поради тоа бе, човек. Види, навака иде. Бро, отиди и натака. О мај гад, оти го стави на кјош. Аааа, па добро, тоа што можам го направам ова. И тогаш да го направам ова пак. Сега ќе иде во еден. Окей. Окей, this is it. Сега сме добри. Тоа доле ќе го снема, о мај гад. И сега треба ова да го почекам да падне скрз. О мај гад. О мај гад. Ке оглувиш кој ќе оствориш ендермайт. Пошо од страна паѓа, земи ја лавата, ти паѓа од страна. Вода бре Стефан, еден е бре. Е така, да така треба. Окей. Леле, многу ми е здрав, значи ова да го правам јас. Следно треба да ја ставиме водата, нели? Се наближува делот што мене најмногу ме плаши. Луѓе, ова иако е void и демек нема крај, у ствари има крај, така? И јас кој ќе треба да ја поставам водата, у ствари ќе треба да се спуштам до последниот блок, каде што веќе нема да оди надоле. Right? Ама како, ја, значи јас по вода секогаш не знаев да се спуштам, значи требаше тоа до сега да го научам и јас со водата да бидам comfortable, за после кога ќе треба да правам вакви работи да можам ја да се движам по таа вода. Јас сум сакат и јас тоа не знам да го правам, така да таму ќе умрам. Јас мислам дека нема крај, ако панеш најдобро ќе ти земе срце пребрзо. Е, не знам, right. Сините ендермени ќе пискаат помалото. А чека, зашто? Стефан овертинкинг, ама немам. О мај гад. О мај гад. Паѓа или толку е? Личи кој да го рич на крајот.
Okej. Okej. Колку побрзо иде водата од лавата, еј? Дали е таму или јас толку можам да видам? А, како можам да направам да гледам поише? Render distance да го направам... Колку ми беше? 13 го ми беше. Леле, сега ќе кочи све. Леле, сега ќе пука све, брат. Стој. Стефан, шип држиш? Мори зле, толку може да патува тоа. Оке. Стабилизирај се. Пробај да одиш доле без ништо. Ако паднеш мртов си за 5 секунди точно, ако не се качиш на време. Значи сега ќе умрам, луѓе. Ова е моментот. Ова не може да заврши добро, буквално. Јас треба сега да се пуштам по ова, донам надоле. Дали има некој совет да ми даде пред да го направам ова? Дали само да се пуштам и да стојам мирен? Како да не излезам од двората? Тоа ми е најголимиот страф. Да излезам од двората и да паднам. Совет, пак ќе ти кажам, земи длабок воздух и издиши. Ма иди само. Good luck, good luck. Остај ги стварите. Не можеш да седиш мирен. Стефан, слушај ме бре. Ма пиши нешто освен, слушај ме. Држи ракети во раце. Тоа ќе биде лоша вода. Уште еден шулкербок земи и се остави. Не стискај напред кога идеш. Да стискам само надоле. Или да не стискам ништо, само да влезам. Држи спејс копчето на стуре и би требало да не паднеш. Земи само тоа што ли треба, друго остај. А не, не знам што ми треба. Чек, најглавните работи ги оставив. Можам да изгубам елайтра, по која ќе плачам дефинитивно. Али имам друга на која исто така можам да додадам после... вакви енчантментс. Друго све се прави. Одма ќе те убија ако седиш мирен. Само оди. Стефан ми се плачи. Ќе одам на екскурзија, но ме страв, сакам со мама и татот. Бро, it's gonna be fine. Одма ќе те убија ако седиш мирен. Спушти се полека и надолу кога ќе стигнеш скроз доле, одма стај ливс. Да, знам дека треба ставам ливс кога ќе бидам до доле, ама до таму што? Што да правам додека сум во водата? Ама немаш левели. О мај гад. Се мислам ова да не го изгубам, зашто нема да најдам втор. Ова го најдов од најблискиот майншеф што ми беше дома. И беше само еден. Само пуштај се. Не се плаши и полека спушти се, ајде. Луѓе. Ми беше мило. Прво ставиш блок, дур се спушташ, така ќе можеш да ставаш блокови на крајот. Ми беше мило. Ми беше мило што ги имам сите овие тотеми, ова е мојот последен тотем. Елайтрата ќе ми фалат моите орелски крилја, што ќе ги загубам за секогаш. И... не, шифт не би ни стискал, ако треба и 2 сати ќе се спуштам. Омегат, омегат. О мај гад. О мај гад. О мај гад. Јас не дишам. Јас не дишам. Како ќе поставам блок таму десно? Како ќе поставам блок десно? Кај што треба да... Оти умирам! Зашто сум во вода? Брат. Не, не, и правам лошо на ова. Стој, Стефан, мисли. Чекайте, луѓе, мисли. Стој, како да се спасам? Држам шифт. О мај гад, јас не дишам во моментов. Ми е сопрено, све ми е сопрено.
Kako da zastanem stabilno vodava da ne ide vaka? Da go trgnem samo ovaj blok? Da li sam safe da go iskršam ovaj blok? Da ili ne? Da li samo ako iskršam ovaj blok i bidam safe i ke stojam nova? Da, kinda. Što je to zvuk? Lele, vidi ga dole kakvi se. Ne, mislim ne, mislim ne. Samo prolaži na gradišta Leaves. Do koga? Sakam ti idam tamu. Sakam da su nataka, bro. Ova za sve koške teče. Oh my god. Mene ne mi je dobro. Mene ne mi je dobro. Oh my god. Kako vodata da... Da ne ide navaka na listovite, brat. 9 bloka od izvorke prestane da se širi. Čekajte malce, ne mi je dobro. Čekajte malce. Oh my god. Kako da ne teče svega vaka? Ili ke treba se kačam do gore da go sopram? Mene stvarno ne mi je dobro. Oh my god. Sad se navdjam pod ova. Se navdjam pod ova. O, zamisli pogledam neko to nije endermenite. Da, trum bro. Oh my god. Hvala ti na 10 gifted bro. First step done. Oh my god. Čekaj, zaboravam posle. Hvala. Hvala, hvala, hvala. Dobar si od tvoje ta srce. Stepče, stavi blokovi nad listovi... Ej, ovo ti ide! Zagradi se i smiri se. Inače, ova sam ja i zato ne pravam farmi. Ama, ko te gledam, znači vrh. Lele, Stefan, kada ti trebaju listovi, ne gi krši tako. Da li se ga ja spasiv ili ne ja spasiv? Lele, dole teče. Lele, nekada izvira na dole se ga. Abe, da li sam na posljednji od blok? Sam na posljednji od blok, što treba da bidam. Čekaj, razmislam kako da bidam pameten, stojite. Oh my god, pa ja sam najpametniji od čovjeka što... Oho, bre, ovo je mozog! O, okej. Go fix na me to idel. Stojite. Vrakem tutorial. Tutorial vrakem. Sega postavljam skalički. Do najgore. Okej. You can also use water to go up or down. Ne brat, daj mi skali. Nikom je še water poptor po životu. Kako water? Oh my god. You can also use water. Da, da, kje koristi me svekako. Nikom je še poptor po životu moj. Lelelele, ovo je opasno.
Leli, ova je opasna, blagi. Lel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 
sam. Koja ga se spuštam, imam talenti od ova da padnam. Lele, ne, mi se dovoljno ili mi se dovoljno? Mi se... O! Zašto se tuka, braketa? Ne smijem da ve gledam. Ne smijem da ve gledam. Ljudje, kako se ja da se spuštam bez da padnem? Dali... Дали само треба да држам надоле за да не за да не појдам надвор од нив? Дали само се качувам на нив со W тргам и после цело време држам С? Ми е стварно страв, помагајте. По водата. Абе како под водата? Со скалите ти е поризично. Полесно ти е од водата. What do you mean? Мислите да додам по водата? Отидов. Леле, отидов. Леле, ја отидов. Леле, умрев. Стој! Стефче? Полека. Ти си бистро момче! Добро. Добро. О мај гад. Стојте. Океј, што ми е следен чекор? Следен чекор. Сто двајесо... О мај гад. Луѓе, знаете што правиме сега? Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, десет, единаесет, дванаесет, тринаесет, четрнаесет, петнаесет, шестнаесет, седумнаесет, осумнаесет, деветнаесет, дваесет, двадесет два, двадесет три, двадесет четири, двадесет пет, двадесет шест, двадесет седум, двадесет осум, двадесет девет, тридесет, и еден, тридесет два, тридесет три, тридесет четири, тридесет пет, тридесет шест, тридесет седум, тридесет осум, тридесет девет, четириесет, и еден, четириесет два, четириесет три, четириесет четири, четириесет пет, четириесет шест, четириесет седум, четириесет осум, четириесет девет, 50. 1, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 6. 1, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69. Што сум смешен. Окей. Треба да ставиш Oh My God Counter. О, тоа ќе биде много. 70. 1, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. 1, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Значи ми треба минимум 128 блока. Дали сега можам да одам и понатака, нема да вакво или мора да е точно 128? Братот вика, at least 128. Значи да бидам сигурен, ќе продолжам уште 5. 1, 2, 3, 4, 5. Тама. Јас би сакал ово да го направи по-широко, ама чекам малце. Сега кога ќе стигнам до таму... 3 на 5 платформа правам. Оке. О мај гад, мене ми е многу страв, значи.
Jedan, dva, tri. Vaka, vaka, vaka. I ovaka. Oh my god. Mi dojde struja, oh my god, cutie pet sa srekja, bye. Oh. Bolje da staviš fence i nema padneš. Dali možem da stavam fence, deka se, no vije, ne znam kako rabotat mobovite da ne nešto im smeta. Ako možem da stavam fence, ke stavam fence. Ok. Sledno što je. Dele, možem se od tuka da ogledam. Od tuka ne možem ni da vidam Enderman, ne li? Oh my god, vidite go ostrava te. A navaka je prazno. Pk da da film, svalite na subscribe, dobre, dojde. Ne, moješ na Leafs, ok. Što je sledno se? Tri i... Tri na tri hol treba da imam pozadi to. Jedan, dva, tri. I navaka treba da go spojam, za da to bude dupka od tri na tri. Ok, Stefan ti podaleko ta dupka. Дали има врска како се свртени сега често видиш што ги поставувам? Или нема врска? Чекај видам братот на која страна ги поставува, ќе ги правам скрос ко него. Океј, okay, гледа натака на ке празното кој ги поставува. Значи навака гледа. Добро. После ги крши овие. И додава хопери. 1, 2, 3, 6, 5, 4. Ама од другата страна. Што е тој звук? Се се поврзали, нели? О мај гад. Замисли умре Стеф, не е тешко да се замисли. Стојте. Two blocks high border. Oh my god. Okay. Тука ќе поставам слебс. Добро. Колку полека и уплачено го правам. Вред. Како ти е да ги поставам таму? Три на 12 платформа, броу. Како јас да дојдам до таму сега? Ми е страф. Шо е на средина? Ова е на средина? Леле, ќе треба таму да се спуштам, луѓе. О, мај! Стефан! Не, јас ова не го правам вака. Мене ме страф. Шо е посигурно, посигурно. Два, три...
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oh my god, što gradam bre, luge? Steph, take your time. Ne li treba sve da napriješ od listovi grinder od... Od stone brick block, što ti, što si napravil? Ja se go sledam skroz tutorial kao ga pravi, tako da verujem da ga će biti to točno. Ne znam, ne znam mnogo raboti što je, zašto je, samo slepo verujem. Najverojatno će biti dobro. 1, 2, 3... 1, 2, 3... Jedan, dva, tri. Jedan, dva, tri. Ok. Two blocks high. Posle prilažujem ušte 5. Oh my god. Mnogo mi je straf sjeda pravam tuga. Jedan, dva. Jedan, dva. Jedan, dva. I posle ga prilažujem ušte 5 pati. Tri. Jedan, dva. Tri. Jedan, dva. 3, 1, 2, 3. Oh my god! Šest na sedum? Oh my god, koliko je dolga farmava, bre? 1, 2, 3. Sve 7 bloka, ne li? 3, 5, 7, da. A ova da je vakvi 6. Ovo je vtoro. Ovo je treto. Četvrto. Peto. I mi treba samo ište šesto, ne li? Da. Ok. O! Luge! Zašto se tuka? Treba da bida tuka! Oh my god! Što bro, veke se tuka? Valjda treba da... Oh my god, bro. Si izvodih pod pamet koja se svrtim, koja je bilo toliko brake napred. Očekujem da ga sam tuka sam. Treba se tamo bez gajle, okej. Izvore pa ko pet da staje. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobro. Kje si počne da si dođat? Kaj će dođat, bre? A bre, ako počne da mi mava cita, ja sam mrtov. Luja, stavite like, recimo 200 like, let's go, let's go, let's go. Ušte 32 likes. Go, go, go! Sledan čekor. 5 blocks on each direction. Kje stoj? 5 blocks on each direction. Prvi od direction mi je tuka. Dalje, ne znam što pravam, ali dobro. 3, 4, 5. Tri, četiri, pet, nego sakam toj zvuk. Bra, toa se mnogo. Toa se mnogo, Endermini. Ama valjda sakam je mnogo. Na listovite ne može da idat. Da, na listovite ne može da se spawnat, mislim neka nikako moboj. Mislim neka zato toliko forsira listovi ova. Čim se spojnava, sada everything is good. Ok, znači raboti. Znači ne grešam nešto. Nice.
Ušte 24 likes, go, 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 go. Fill up the gap. Cijelo treba to da bide se otakvo. O ne. O ne. O ne. Znam što pravam. Сеќе, они тука ќе се населат сега. Леле не. Луѓе таму ќе се населат. О мај гад. Зашто е фармата за многу XP? За да можам све цело време да трейдам и да, тоест да енчантам и да поправам алатки и све буквално. Леле, браќата ќе дојдат. Е, сега ќе дојдат. Тоест, нови треба се спонат. Тие не може да дојдат зашто има трева. Ама како е тој доле? Зашто стои тој доле? Нели, не треба да стои доле. Нели, не може да стои доле. О мај гад. Дали ќе одиш во Вевчани? Не знам. Бев ли во Вевчани? Не кажа, бев во Вевчани. Много беше убаво тоа со мовчињата. Тоа, ваквото. Сакам динам пак. А нова куќа, не знам дали ќе правам, може би некогаш. Ќе градиме нова куќа... Да, набрзо. Ја. За една... О! Дуѓе, дали го видовте тоа? Да, брат, зашто паѓаат? Зашто си паѓаат доле браќата? Бра! Ќе круши паѓа. Брат, зашто се фрлат? Брат, зашто се фрлат? They're having more fun in life than me. Окей, ова е готово. Леле, сега тука ќе се спунува. Леле, не можам. Окей. Што е следен чекор? Place some blocks here temporary. Blocks... Oh my god. Дали идам близко до овие. А како јас ќе поминам натака кога браќава види кај се? Леле звукот. Леле звукот. Се ежам брат. Стој. Сега треба да се враќам назад кај што се они буквално. Build a staircase here. Одлично. Одлично. Како јас ќе се вратам до таму, брат? Како ќе се вратам до таму сега? Како јас да направам staircase на нешто кај што они веќе постојат? Треба тука да направам staircase, луѓе. Како? Кажете ми како? Тука треба скалијаци направам. Кај што они стојат? Можам некако да ги бутнам? Иди, ама не го гледам, ама ми стои на блокот. Каже, треба да поставам блок. О мај, леле. Не можам да поставам блок. Гурни го, можам ли? Помини ги да само со вакви не ги гледај. Ќе паднат они? О, падна братот. Може да паднат сите? Гоу! Мене ме страф. Мене ми е многу страф. Одете си браќа! Thank you.
Ok, napravim staircase. Nemam. Cover the top with leaves. Цялото тоа да биде каверинато. Или дупката не е, да не биде. Брат, како таму ќе им градам и таму се? Луѓе ќе ме затепаат, значи. Ова валја го правам, за да не може да се деси ова пак. Тоа што ќе правам сеа, у ствари. Оди си! Нали, ми многу став дека некој ќе погледнам, значи. Нема шанси до сега некој да не погледнав. Не можам да ви опишам што ми прави, што ми прави ова ваквото во главата. Звукот. Чекај, не треба да ги погледам со курсорот, нели? О мај гад, значи што гледам, брат? Што брат? Оди си! Оди си! Те молам, оди си. Дали ќе погледнам, некој ќе погледнам, буквално некој ќе погледнам. Како да го натерам братов да си оди? Да паднам до него? Мене ми е многу страв да паднам до него. О мај гад, значи треба да изградам и кај овие. А не можам да изградам ако не ги погледнам. Си отиде тоа таму? Окей, тоа го направив, ама треба и цело тоа кај што се оние да ги тргнам сега некако. Клеме вода по нозе. Неам вода. Оди си бе ти внатре. Или кај сакаш. Оди си. Сите вие одете си. Не постоите тука. Оди си. Ајде, оди си. Ајде. Ајде, брат. Ајде. Брат, како да погледам горе? О мај гад, ме демне тој горе! Дали некојаш ќе ги снема сите, брат? Гоу! Абе, доаѓаат нови. Не стој таму, бе, брат. О мај гад. Please go, please go. Just go, just go, just go! Мислам дека цело време ќе доаѓа нов ако не поставам одма блокови. Ама сега како ќе ги избркам ако го направи ова? Морам некаде да направам дупка и да ги бркам. Примерно ова последното. Одете си. Одете си, ајде. Ајде. Ајде непожелни гости. Ајде. Го! Ќе ги снема ако ги убиеш. Го! Неам ни меч во мене, неам ништо. Све фрлив. Поздрав! Леле, мислам дека успеав. Сега тука не може да се споднат. Тука треба да стојам ја и да ги тепам. О мај гад! Ај дидит. Звукот што го испуштавате е прекрасен, ја. Yeah. Што е, што е следно? Одморете ги малце ушите од звукот.
Čekaj, stoj, stoj, stoj. Tu blocks high, ke treba dodam tamo. Brata, kako jaz ke pominam sega tamo žiti se? Ke postavam vakvi temporari. Oh, oh my god! Брат, без проблем си стоят на тревата. Нели не можат? Окей. Без да ги блокирам скаливе. Треба да... О май гад. Zašto je brato tamo? Ova mi trebaš. Okej, na ova. Sada pak imam problem. Imam problem dega treba postavam tuka trapdorske šaseoni. Ne znam da li mi smeta gleda, toga će biti sada pain. Abe, možem da ga ubijam site ovije? Ama nemam sa šo. Sa sekira da ga imam? Ne, ne, ne. Oti ne. Може от тука да ги мавам? От тука не може они да ме маваат. Тука да. Чекай прво овој. Dobro. The sound. Ovak je video zasekvaš. Ovak je traje zasekvaš. Znam da kad sam meč gdje fakjam site od jednaš, ama mi treba sega, nema meč u mene. Samo mi je potrebno da se trgna to tamo. Prekrasno. Прекрасен звук, наистина. Едноставно уживав слушајки ги. О, сега можам на мира да правам работи. Окей, ова треба да е вака, нели? Добро, тоа го поставив. Make this wall one block more high. Okay. Zašto ti daj ići XP? Valjda odi vo nešto?
Valjda ovdje ova? Da, ništa meni drugo nemam na sebe, tako da valjda ovdje ova. Place a building block in the middle. In the middle, neke skalite tu kuo namo. Леле, тука ке... Тука ке го појавуваме тој. О, не. Тука ке го појавуваме братот. Изгледа, така ми личи. Они по него кидат сега. О мај гад. Oh my god. Rail. So, minecart. Ке ти взема много срца тоа оди по армору, ти ќе умриш. Треба да одреши лајтер за работи тоа. Леле, не држам shift. Stefan, steady hands. Steady hands. Нит дишиш, нит праиш било шо друго. Ова само на средина и никаде поинаку. Okay. Леле, ми се испотени рацете, значи не можам да живеам убаво. Луѓе, 4 лайка на 200, let's go! Зборував за XP да ти дава на Елайтра. Серија донација, знаете кај ќе падни, бро. Тоа е многу лоша идеја. Ми треба нешто друго тука, да си го взеам ова. Па све треба да взеам сега. За го доправа ми треба ова, ќе си ги взеам останатите листови сите. Вака. Ова, валјда. Море за протекшн, и не е лоша идеја да го взеам, а? Да го заменам ова со елайтрата. Сега за протекшн, да бидам онака појак. Оооо. Тргни елайтра, је. Уби се, ке ти се споне ендермайт. Броу! Ова не е лоша идеја тука да ја вратава. А ова може да си го взем со мене сега. Сум конфиден дека ќе... Иди да седи тука. Ај нека седи тука. Леле, сега... Good luck. Леле, па немам многу билдинг блок, само валјам, веќе нема ни да ми треба. Броу! О мај гад! Броу, уште 10, броу! О мај гад! Хвала ти на 10 гифтед, на уште 10, брат! Ова е за 200 лайкс, о мај гад! You're insane, броу! Фала. Не е летра од земја, бидејќи не да боже ќе паднеш, ќе може да се спациш со неја. Абе да, ама веќе ја тргнав од себе, така да... Тоа е. Само ќе бидеме... Оу мај гад, видите тоа како личи. Оу мај гад. Секогаш не дишам. Oh!
Ok. Море патот поголем, уште сеја се мислам да го направам. Барем да е вака три блока, па ќе ја ставам ограда после и шо и да треба. Таман ќе можам само над овој блок да ставам ограда и да си одам ја на еден. Oh my god. Da si napreš povov način za spuštanje. Ama kako? Kako možem da go napravam to po bezbedno? Ima li neka ideja? Luje, šo ke mi pravi sada toa maloto? Toa ke me tepa ili Endermanite ke me tepa tek po nego? Ili toa ke me tepa? Zašto mi vikate da se bradam dolgo? Ja smislam okolo skalit za kačuvanje tunel da si napreš od kocka cika... To je... Da be brat, ne mi ni treba voda. To je odlična ideja, ќе ја направам тоа готово. Само ќе треба да си донесам повеќе блокови. Зара не можам никако да паднам од скалите. А водата, баталите и таа работа. Не ми текне дека можам да се заградам така. Тоа малото, малото мава! А толку ли многу мава, брат? Да, је, да, мало, али силно. Брата, шо е тоа? Значи, како... Го создавам со овие? Со Ender Pearl се создава, брата? Тој ќе биде прв пат ја да го видам ова. Ја само тука ги си дојам и шлак со ова. Шлак, шлак, шлак. Ке неам ни работа позади ке ни фуствари. Туку само тука ке си ги шлякам. Едва и чекате да дойдете. Чекайте уште. Кај е се Амалио? Амалио треба да е тука сега. Чекай, што е следниот чекар? Значи сега. Now start throwing ender pearls to get endermite. И кога ќе се појави? Му ставам name tag. Абе! Стојте малце. Дали јас овој name tag требаше нешто да напишам на него? Пред да го направам ова? Вака нема да можам да го ставам, а?
Znači, kje treba se vraćam bukvalno na moje cvet za da go krstam. O ne. O ne. Ja, mora da ima ime, nemaš vaka name tag da daš na bilo koje, ne li? Što bre Nikola, da se vika Nikola? Napravi Anvil, nemam kako. Mora bez ime, ne može da go potrebi. Oh my god, se vrake me. Abe, a kao ki se vratam sada doma, dali moram... Koji beše način da se vrakeš doma, dali je to što mi beše zagradeno? Или тоа на средина кај што беше драгоно или ни стоа се враќа. Тоа другото беше за енцити. Нека се вика Мишко. Ти стои тука. Порталот е на средина или кај е? Зем плюс блокови за да си ги загреш карите. Е, е, е. Ако ви текне уште нешто што треба да земам друсицу дома, кажувајте. Тука се фрлам. Вика ја анѓелка пошто каса, what? Вода, да, да, да. What? Кај сум? Сериозно на 0-0 ме врати или на шо ја ва врат? О не. Добра, сега моментот кој ќе летам, валјда. Ама не можам да... Со што ќе летеш, Стефче? Тоа ти е која не спиеш дома, секоја ще го кричиш в креветот. Е, убо. А не можам да летам сега. Бароу! Ми беше минус 200 со 1300. О, не. Не да взема лайтрата, ноуп. Ноуп. Абе, не е далеку. У ствари сега ме спомна на истото место каде шо ме спомна кога ќе умрам, така? Тоа вопшто не е далеко. За 5-10 минути дома сум. Окей, дефинитивно не требаше на вака да се качувам, а добро. Да, бе, на истото место сум ке шумирам. I play Pokemon Go every day! Пред да влезеш во Ender, стави кревет кај порталот. А бре, луѓе, уживајте бре, ке се прошетаме заедно низ овој прекрасен свет бре, што пречи. Ке си се прошетаме. Е, неа джунглат. А, не е тоа джунгла. Ја. О! Премногу се дерам, види све сум собрал, ништо не сум оставил. Кај се зголема тоа најмногу бе, навака. Значи не се менја 200, да се менја тоа, значи само навака. Е! Можам преку ова да се возам некако?
Evo kako nikad nema da se izgubam. Bro. Ete kako nikad nema da se izgubam. Imam cel roller coaster šide do doma. Oh my god. Dun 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 dun. I play Pokemon Go every day. Oh. Palačinka ili krofni, sekvaš palačinka, brat. Palačinka je mnogo sveto nešto za da se sporedi so krofni. Krofni se overrated. Tan tan tararara tararara. Am I right? Plivaj Stefane, a možeš da letaš. A možeš me. Povekje da imame sega. Ama Stefan, zaboravaj lajtra. Tara. Kafe, let's try. Pam prururururu. Palačinka ili vafla palačinka se kojaš. I vaflite se overrated. Tan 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 taran tan tan tatar tan tan. Treba da streamam video. Overrated ili underrated? Palačinki. Underrated. Vlaflata je blag leb. Ja. Tan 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 taran tan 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 tan. Ja mislim da je Stefanator je picky eater. Koji ne, brat? Jaz koga naračuvam hrana mi treba 40 minuti samo da razmislam što sakam da jedam. I na kraju naračuvam isto to što sjekoš ga naračuvam, ama bitno da si razmislam jas onak. Abe, zašto Minecraft nikoš mi nema muzika? E, mrzi se ja da pušta moja. Uuuuuj. Vidi go bre balona čuvaf, ma bre. Prekrasen je. Bonso kriperi šta vnatre. Znači, koliko patik imam odeno patov, od to što imam umreno tuka. Kojak je dojdam od ova strana, ne mi je dobro. Nikogaš ne dojdem nasmijan. Pa šo dojdov se? Tegaj će ga zaboravi to, pa šo dojdov? Name tag, kako da se vika? Ale, kje se vika Malio? Kje se vika M-A-L-I-O? Malio. Ej! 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 A to se praviš od blokovi ili ne? A, ne bil. Oh ne. Oh ne, prokletstvo. Mi treba i ovakva farma, boga mi. Malio. Ili ovakva napišeno, ne ne. Malio. Čuk, čuk, čuk.
A što mi rekavte druga da zemam nakvi? Napečatno? Evo ti ide. Maliju. Vobitola malo čovječe se vika na prekar golemio. A bre ja uvijek vika maliju. Miu. Da se trudam da mi je ubao ili da ne se trudam da mi je ubao? Tararara. Mau. Sonja, kaj te čuvam na cijela milo što ti ja pružam što ne sam te zaklal do svega od što nekeš da mrdneš? Pa ušte mi mjaukeš tuga. Da mi slušte nekoj od strana što ne zna koja je Sonja. Je treba od koordinatele pak mislam da ga ga se snajdam, ama... Možeš ušte jednaš samo da ga pišeš da lako... Lama, kabe lama. Da li još ti imam lama tuka gore? Tararara. Barat. Čekaj, si zemam vakvi to, a što se kaj slučaj ako mi fali? Treba nešto druga si zemamo doma ili ne treba? Justice for Sonja. Ne, zima je meč, ima meč. Minus 418 su 1827. Torč za svekoj slučaj. Nema torčoj. Eve pet. Fans! True! Fans! Mi treba fans. Ej, mi treba mnogo fans. Mi treba dva pati po 120, po 130. Au, to je mnogo be. A mi je mnogo drva, ne li? Kaj beše čestocom mnogo drva? Aj, brat. Da li beše tuka uopšto? Ja mi tuka, ama ne mislep novoj, nego najdov toj so logs. Nea vrska. Fence. Ame ajde, mi treba i vakvi svega. Ame ajde. Lele, nemam bambus. Mislep ga si napravam od bambus. Tvesta sedumdeset fans. Znači fans se pravi ovako. To im je mnogo malce, ne li? Pretarav su ovije. Tan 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 tan. Ej, ne to.
Колко имам сега? Сега имам 4 стака. 6, 4, значи веки имам преко 200. Ай ке вземам още малце. Уиу! В момента имам 222. Или не е този момент? Сега имам доволно, не ли? Сега би трябвало да имам доволно. Така? Тамане, окей. Тан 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 тан. Луя, ставите лайк! Оди ми до 300! Имаш преко 300, найс! Терай во Stronghold. Да го кръстим Амалио, леле само ако ме тепа Амалио. Леле има да го... ай. Абе, како го потрошив и првиот левел шо го има? Ова ми взема левел? Или? Името взима левел. Сега можев да летам. Но... не, е, лайтрата не е кај мене. Можев да вземи друга тама кој ќе ја троши таа одмак и се скрши. Нема ништа на нејзе. Најубавиот кош во историјата на... колко е лош! О, мај... Dun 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 da-ra-ra. Врати се стави кревет овде. Ама веќе спиев на кревет еден. Дома. Последно спиев на кревето дома, нели? На тој што е доле. Can someone confirm? Школото го неам чепнато од стримот тогаш. Се уште. Мислам дека последно спиев на креветот дома. Сега ти ги спа фармата ќе имаш левели, ееееее. Спиеше, да, оке. Минус 418 со... добра, тука сум. Е, сега само да не гутнам тоа пак. Внатре кој ќе влезам. Тан, тан, тан... ееее! Беше оваа дупка. Е. Yeah. И сега кога ќе дојдам тука... одам тука, аха. Па како тоа да го направам поясно за видни, добра, ајде. Оп. Дека ми е фармата сега? Скросо на моа. Гледам само доле. Гледам само доле. Абе, 1.20 ќе искочи во пристојно време и ќе можам ја да стримам пример вечерта, нели? Да почнеме стрим на кај 6 или 7. Валја ќе искочи во пристојно време за да можам вечерта да стримам. Тан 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 таран. Усреда круше на 7. 7 јуни. 1.20. Дали знаеш дека можеш да му ставиш лајтер на коњи да... не! Тоа е кеп, нели? Абе. Дали сега еднаш морам да истрпам пак стрес? Лаш, те лашот... а препо оти ме лаше! О не, о не.
Samo jedan wrong move. Samo jedan wrong move. Ok. Aj, posle ću opravim to. Sega go pravime pointeresnut. Nekep ne može da leta, može da se glajda kako ti što možeš. Znači, možem da mu stavim krila vopšto? Oh my god. Lele, sada su mali, ok, se družu. E, ubo. Čekaj samo. Kako da go... Aha, go... Prlam cijelo to i posle go vrakjam. Ama ovoj luge, uopšto... Ovoj što go gledam go pravilo kreativ i nego mava. A mene će me napravi lom. Znači sada samo se spuštam tuka i puštam vakvi. I šo ako ne se spone na 16 vakvi upotrebeni? Ili mora se spone na 16 upotrebeni? Za grade me je dovoljno, mislim neka. Kako si zimav damage? Kako si zimav damage? Ne se zna kak izlazi, evo odlično. Brat go, frlam uopšte ili ne? Ka je brat? Se udiraš od zimeta, zato zima srci. Pa i bez kokanje mi zima. Frlaš, gledaš ušte sedmu imaš. O! Abe, brato, udri! Brato me frli! Te proglasuvam da se vikaš Malio. Oh my god. Oh my god. Brato me frli. I sada kako ja treba se kačam u količkati da go vozam nataka? Ili samo možem da pominam ovak? Oti ne možem da vidim kao se vika seda. Ama se vika Malio, ne li? Brat. Da ne sakate da dojdete namaka, brat. Da ne... Da ne sakate da pominete namaka, brat. Da ne slučajno sakate namaka... Ne li zvuke imaše kima koja će dojat namaka? Oh my god, čekaj sad da vidim, da li sledno je da ga puštam ili što je sledno? Place a block above minecart, to ga napravim. Remove the temporary blocks. Aha, zada je to gore prazno. Znači ga trgam temporary blocks se ovije. Dobro. Gdje imat mjesto ti da si padnat i ova se... Брат, сега го видоа дури дека кога го тргнав. Леле, види ги. Они дури сега... Е, сега го видоа. Е, сега го видоа. Луѓе, како јас да не умрам, они кои кидат на така, како ќе ги тргнам тие блокови, човече.
Čekaj sad da vidim što je sljedan čekor. The Endermans are already triggered. Ok, prekrasno. Sega što? Now just release the Endermans. Abre, kem je butnat. Kako just release them? And your farm is done. Lele, gotovi smo, lugi. Oh my god. Make sure to set your difficulty to hard because then more Endermans will spawn. Use sharpness as whipping enchantments on your sword for faster killing. Odlično. Kad će se nadziće to? Prvo iskrši ga temporary blokovide što ga napravi za da ide, za da ideš od napretko nazad. A? Nad lice da kače se iskrši ga. Ja. Lije. Oh my god, koliko se glasni, brat. Zašto ti je tako se spanuvat? Oh my god. Ko ti gotovo radili dok je nas? Bukvalno, ne može da je potočno. Oh my god. Koji će otvorat Lidl kaj nas nemam. Sada možemo vam sve da trgnem, ne li? Oh my god. Now what? Samo mavam? Dali je... Se ova možda ga postavim na hard i da si ga vrakam jas koga će... Koja... Au, sam igral na normal cijela života? Ubo. Okej. Level 0. Imam loš meč, I guess. Level 2 3 4 Oh my god bro, da ima podobar meč ovak je već ušte pobrzo. Zašto se čestovite za beskonečno ender? Oh my! Brat, kako je nadvor? Kako je nadvor? Čekaj, mi isplaši zvuk od sve. Oh my god, ispani čip, kako izleze brat od nadvor? Oh. Brat, zdravo. Kako dođat? Kako dođat?
Brat! Brat! Не сега, брат! О, май! Како излегува ја? May the gods be with... Ова е the moment before disaster. Ја умрев. Ја сум мртв. Излези, излези пак влези, нема да брка. Викаш? Дали тоа вистина? Се сретна со смртта. Заради ти треба појак сорт изгледа. Одма у вода. Имаш тотем. Цаки. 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 Имаш тотем. У водата, да, да. Ми е страф у водата, значи. Пуштај ракета, не можам да пуштам ракета, нямам у мене вако. Дали торчот го плаши? Дали да пробам да излезам? Што е по-паметно? Дали само дирам save and quit? Фала Цаки на 5 месеци мембершип, фала. Фала, фала. Само вода. Луѓе, сум на едно срце, јас умрев секако. Он е до мене, е него. Го гледате, еве го. Он е до мене. Стави на peaceful mode и ќе се диспауна сите на мене, па стави пак на hard. Леле, дали со hard зафрк на фија свари? Чек, нема шанси тоа да работи сега, јас сум готов. Дали ова може да работи? Ама така ќе ги нема ич, или? Тоа е чит. Не ставај. Да умрам, значи. О, мај. Значи, ја прво треба се свртам се. Ја дур се свртам, готово отидов. Јас дур се свртам, отидов, брат. Бро! Баро! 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 Refreshment, ова поише ќе ми направи да се тресам, брат. Oh my god. Tantrum 90 на чат МКД 3.000. Мальчу за рефрешмент. Брат, брат. Ова го прави спротивното тот рефрешмент, брат. Oh my god, bro. Bro. Саки сега си порача Harry Potter, дека сега сум имал да му купам Harry Potter. Ама брат, пред два дена си купи Harry Potter. Oh my god, bro. Пала ти на 3000 МКД, брат.
Тоа е премногу. Не гледа го во очи, нема те убија. Да, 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 од тој веќе ме брка, кај да го гледам джабе. Oh my god. Има уште 50 сети од Хари Потер. Ама не треба сите да ги имаш ти. Тантрум. Бро. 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 Фала. Фала. Тоа е многу. Тоа беше само еден од нив треба, прашалник? Не. Oh my god. И сега шо? Имаш тоа, не се плаши. Тоа значи ги умрам. Ма човек, ја го мавнав и него многу пати. Шо ако го мавнам пред да ме мавне? Тантрум, ај, кажи ти шо да правам сега во моментов. Мислам дека да заслужуваш ти да имаш одлуката шо сега јас да направам. Ајде. Кога ми даде рефрешмент, сега кажи ми како да постапам во моментов одма. Да ми купиш лек. Ма не, да, да, кажувај, кажувај. Гледај го во очи, нема те брка. Про. Ајде бе, глуп. Аки, најак, сварам си најак, брат. Чекай, остава му да се пуни. Ајде бе, глуп. О мај гад. Стојте. Чекай, сега за Аки нема да правам уште 2 минути ништо. Да се нервира поише. Стој! Пиша нешто тантрум. Аки, најак, фала ти на субскрајба. Брат, дали ми субскрајбна за да ми го пишеш само тоа, брат? Па ти си легенда, значи, фала. Ми значи многу. О мај гад. Братот ми се субскрајбна да ми пише дека сум глуп. Чекай, стој. Да му купиш на цаки лего. Добро, ќе му купам. Друго шо да направам сега тука ингем, кажи ми. Душичка. Добро, добро, значи. О мај гад. Уште едно лего. Ја пуштам. Зашто идеш пак, брат? Диши, Стефан. Ништо страшно, само еден тотем. Само последниот твој тотем што го поседуваш во те играта. Regeneration и Fire Resistance јам сеја. Зашто тој стои таму сеја? Не, сеја знаете што ќе правам? Морам ова да го направам. Антонио, фала на субскребот. Ако не си алт на Аки. За да ми докажу што е нешто. Ојде тотемо. Леле, ке треба да идам ноби да правам тотеми од фармат. Смени на нормал. Ја, тоа треба го вратам. Тоа така си бев. Ја мислам дека во реде тоа. Абе, Стефан, многу си паметен, бе, Стефан. Као ке излезеш оттука? Е, вака. Вака не можам да паднам никако. Е, за вакви ко мене само ова. Топ е. Ајде така на фармата не си бил. Да, ко шо беше, ко шо завршив... Бебе, само што ќе хитнеме 2 сати, може и тоа да го правиме. Ама проблем е што се багнува тоа секад бе, човек. Тоа се багнува дека почнува да ми шетаат по пештерите.
Тоа ме нервира од таа фарма. Абе, сега водава ќе можам и да тргнам скрос, нели? Ама сега немам бакет у мене, мислам. Тоест, валја у шулкер отгоре. О мај гад. Тандру, фала ти премногу, ми значи многу. Го имам кажувано многу пати. Thank you. Ама не треба, брат. Тоа е премногу. Фала. Не си човек за на хард. Чек, дали хард го направи тоа, ама како, ако фармата работи, како воопшто тој искочи? Може некој да ми објасни како искочи, дали нешто можам да поправам? Или само не знам што се деси? Дали некако погледнав некога погрешка или што се деси, сварно? Може така ендермените. Ти треба пак сорт за поврза да ги тепаш мейби. Дефинитивно ми треба. А шо има овој бе? Има Sharpness 4, Looting 3, Knockback 2. А што предложи братов точно да има? Sharpness and sweeping enchantments. Он предложува и sweeping, а sharpness имам најак sharpness буквално. Тез не постои sharpness 5. Sweeping edge предложува. Стави само блок над водата и ќе снема. Ете, а готово. Леле, не ги постои фовие од паника. Здраво, браќа. Сега веќе немам тотем. Дали готов сум со фармава? Има потреба да се враќам пак или нема? Ако сакам да ја доградам само со она. Сега сум ова скрос без траф можам да се спуштам, нели? Ништо не може тука да му убие. Добре го влезот пубо за не панеш одукаде што беше водата. Ја. Ќе ме нервира ова. Уште некој левел се обери. Ай, фен стави ги тој звук, брат. Тој звук. Човек, а колку имав? Значи, глеј ми го арморот. Имам про... Блес протекшн, не знам шо е. Ама брат. Брат. Утре ке не избркате од хотелот за 2 минути. What? What? What, what? Сега ме страв да идам до таму, значи. Дали е празно или само не се спонати? Тоа е слабо без протекшн. Направи шилд. Јас обично кога користев порано играва шилд, никош не заборав секогаш да го држам. Кога буквално само ми стоеше во рака, никош не го користев. Дур се тепав, заборав. Така да мислам дека джаве ми е тоа. Чек, тие ги не се... О, тука се враќава, бе. Не може да е празно. Го памтам тоа, ама ги немале оддам на Волтер.
Almost. Duco toate ce vede instant. Oh my god. Почна звукот. Мирни. Мирни, мирни. Vaka je malce ko motion sickness, živice. Dan! Ok, ova je top toga. Ne možem da, duri ako skoknem, ne možem da go preskoknem, tako da. Znači, tuka sunt top. Yo, gore treba da go potsredam. Yo. Da li da probam pak da ga tepam ili da ne probam? Sakam da napravam level 100, brat. Može da napravam level 100 nekako? Da li sega koga ne mi je hard, ke možam, ke nema da mi iskoči nekoj? Što su ludici, koje setke mi go zemeš? Nikoj. Tvojde se mnogo ubavi, ne možem da se odlučam. Imam ušte jedna ideja kako... Brat! Brat! Zašto iskača? Ništo ne napravi, brat! Ne postoji level 100. Imam ušte jedna ideja kako da ne može da se pojavati na lisijata kako prege. Stavi lisija dva bloka između fensot. Stavi lisija dva bloka između fensot. Da li misliš tamo... Da im go napravam samo ko ova? Čekaj. Bratov, ne znam da li me vidio, da li me luti ili ne je uopšte. Ova? Za ako se desi da iskoča da ne može da me brkavat navaka? Ne. Nad glavata tvoja, samo ti ke možeš da pomineš ovo visina. Zagradi go celo. Mrš. Po cel pad napravi go, ali samo sredno to. Vaka! Yo! Da bre, to je genius! Yo bre! Yeah. Nice, thank you. Yo! Sada možemo ga pravim i ova. I sad cel pat si bezbedan. Misliš da kad se ja ovakaj ne možem da umram, ja pak je ne dam dači. Zvukat, brat. Давай левели! Давай левели! Ете ги, почна ја.
18. Luđe, koje max level igrate ili ne postoji? Ili je stvarno 64? Zvukate paši uvo za prespijenje, da. Samo namaljate go streama tako mnogo vi smeta. Pa ke go popuštite pa koja ke završam s ova. Nema max. Zašto mu tretiraš to nevino suštenstvo? Nevino! Nema max, okej. Тоа што сакам да станам левел 100-ка. Онака прв пат у животот. Мислам дека не станам левел 100-ка ни дури кога го победи Фендер Драгонот, кога дава најмногу левели. Дали овие што ги фрла, овие се фул? Не. Па зашо не ги става таму? Човек, буквално не ми ни треба difficulty hard. Ова е веќе топ. Уште ако ќе имам подобар меч... Аве! Чекай малце, за да не се дерам толку. Да се далече малце од ниф. Дали се согласувате овој меч да го искршам до крај и да си направам нов со подобри енчантмент? Зашто шо ке ми овој со лутинг 3 и нокбек 2? Или да не го кршам, да го оставам при крај? Секако не ли нов ке ми треба? Нов ке ти треба за левел 100. Да. Како бе да го намалам ова? Дали ова ќе помогне? Чеке, сега е на 46. Сега ќе направам ова. Мислам дека сега нема да ги слушате долго. Right? Сега е многу потивко, нели? Ја, ви ги спаси пушите. И моите, и вашите. Направи си софтверски аутокликер. Намести да клива лево коп... Да клика лево копчето валја и остави го цела вечер тепа. Броу! Замисли ме човек, со аутокликер вака цел ден. Цела ног. Стави хард повеќе... XP. Како уште се живи? Цело време доаѓаат нови. Цело време умираат, затоа добивам XPS. Ке прегре. Тандрум, кој левел си ти на светот твој? Колку цифрена е бројката? Можам да мисля кава тебе, ти беше со слушалки, ужасно, значи. Беше премногу попуштено. Левел 6. Ги трошиш, значи, цело време. Пам. Да го докршам цел ваква, па ќе престанам. Да го докршам мечо. После милион енчантмент, ја. Ја 43 сум. Направи нов мечо, овој зачувај го со лутинг 3. Да го сочувам. Ај ќе осочувам, зашо би го кршал? Али тоа ќе дојдам при крај, пред да звакво. Sharpness 5, Sweeping Edge 3 и One Shot ќе јадат одма. Е, ама како да дојдам до тие енчантмент? Со ние... Другарите шо ги вдоми, па? Да, Looting 3 е рер. Тонг. Чубо. Дали вака стварно дава повеќе XP? Те наградува играта повеќе ако убиваш на хард? Пала. Мале, колко беше јак. Чек, вака не знам дали е фер вопшто да менувам гейм модс. Да не е глупо, шо ставам хард. Леле, добра е вака, не искача никој од нифе. Исто дава. Сериозно? Поке спанува. Па и сега го и вака спануваше многу. Мислам дека не е менува тоа многу.
Level 40. Дали ќе издржи ова до 50 отиде? На шо дојдов? Море, ова е топ, да видиш што се беше до сега. Да видиш што до сега беше, ангелите. Веќе еднаш умреп. Dead counter е еден. И сум многу гор, че е само еден. Дан, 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 дан. Абе, као ги изгубих по вие три, дали од нив или... О! Брат, брат! Значи, сепак застанале двајца таму. Треба и таму да им ставам, да не може ни таму да идат. Ке им ставам и таму. Сипак решив дека поведне с теб да го гледам. Бро, ќе завршам, па пак денот трае до 8:30 сега. Ке имаш време и за шетање, не се секире. Пам, пам, пам. А ќе рачуне дека волјум е намалено на пола. Не знае шо беше ова. Ај стај нормал. Ја мислам дека мене не именува ништо. Али ќе си го вратам нормал дека секогаш не ми е нормал. Там, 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 там. Дали вие се преполнија? Уште не. Бро! Дай некој левел. Колко саш? Седови булдер треба да на работу Скопија бидеш, ох. Значи ти треба да си платиш пато. Дан, дан, дан. Се надам дека без да го искршам мечот ќе можам да стигнам левел 50. Не знам дали ќе можам да. Уште колку имам хит? Дурабилите 527. А со еден хит колку троши? Еден само? Па добро, бе, валја ќе стигнам. Пам, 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 пам. И ќе мене ќе зре речат, да. Пам, пам, пам. Море едве чекам да им влезам со по-добар меч. Да умират од ваншот. Ender pearls for life. 48. Ај уште 2. Пам, пам. The sound. Чекај да се појави другиот саунд. Ево ој. И замисли да го вратам кој што играв преска. Е, сад ќе вратам кој што играв. Уживај. Сеа. Сеа. О мај гад, бро! Ајде, пески ќе си одам. Абе, вие од пазари ме чекаат? Ех, види колку ме чекаат. Брат! Шо слуша, брат?
Šo slušam? Дали пак се спона некој таму? Левел 50. Збогум. Збогум. Мора ова како е СМР видео на Стефан Плейс, да, 1 hour вржен ке стам. Левел 50, let's go. Oh my god. E, sada treba i gore da ga sreda malce. Koliko mi je ostao nova durability? 350. Tan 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 taran. Let's go! Ame, nemam način pobrzo da se kačam nova? Nemam, a? Tantrum, bro! Oh my god! Oh my god! Bro! Čekaj, ja pogledam nekogo. Stoj. Miren. Bro. Za ova dupka zborav te preska, ne li? Lele, nemam veke takvi. E, bubo. Mislim neka Arno je. Taman. Duri ja šo bi napravil. Ne be tamo be. Za sekoj slučaj je tuka vaka, neka postoji ova. E tak. Uboje. Oh my god, Tandrum, hvala ti bre, ono što je 20 gifted, bro. Oh my god. Što treba proveram? Kako zna member od Gifted? Dobro što prašta. Bro. Ne mi raboti veće kopčeto. Znači. Koji se pojavi Gifted? Od četot. Koji će vidiš. Dole potom treba da imaš allow. Stiskaš allow. I možeš da vakvo. Ili isto tako možeš gore, kažeš da se nije, kažeš da je 20-kata gore, da je stisneš ta, ako veki ti izbegalo mnogu, i treba i tamo da imaš lavkopć. Ako je nekoj nema napravljeno, napravite si za vojidnina da možete da dobijete. Nov slot provjeri da nima, a koliko? 726. Ne, mislim neka na 700 toj gujame, go imame toj slot veke, ali ke provjeram se ja. Ta-ta-ta, settings, ne settings, ne treba tuka, tuka, memberships, emoji, jap. Matematikava baš ne mi vika, mi vika 55 more members are needed. Da ne gi nema izračuna do posljednite 20 pa da, na 750 da ne? I'm not sure. Okej. Tuka su mislim neka skroz gotov. Može da si odam? Može da si odam. Taka? Ne se gleda tuka brake, da? Okej. I'm going. 740, 57, 800 treba... Aha, okej. Znači sepak je 800. Dobro, taka je go pametime.
Tan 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 tan. И сака ќе врати. Дома. Е, бре, кај Соња, право, бре, Сонче, кај си, бре. Колку се радам што ме врати тука, не 1500 блока подалеку, бре, Сонче, бре, што си прекрасна ти, бре. Па ние многу се сакаме, бре, Сонче, бре. О мај гад. Ојде. Сега. Кај чувам Pearls? Е. Можам да си ги додам овие тука, нека постојат. Не река нешто многу ќе ми треба, а тама нека стоја тука. Тан тан тан. Ајде. Шо реков веќе правиме со време да што ќе остане? Можам да го направам мечоце или нешто друго да спомнавме? Шо го заборев јас? Гледаш ли бе, Стефан, дека е пубо, гледам, ама јас секојаш го кршам креветот. Ова нека стои у мене. Имам место негде да се истресам. Ете кај биле дрвата. Знаете шо сакам да направам? Е овако. Само жа летам. Еее, бој. Прочита прогата погоре сеја. Каде? А, тотем фармата треба. Тотем фармата рековме. Ле, даме ми треба тотем. Ми треба тотем. Ај пред да поедам кај тотемот, дали можам некако да направам, ама тоа никош не го решив со емералдот, бе, шо ќе ми кошта толку. А ова него ни досреди, требаше да го направам такво, со такво да го плаши позади него. Значи да не го правам ова денеска. Требаше да го сменам ова да го направам, така да го плаши од позади. Оке, тоа ќе направам друг пат. Тогаш одиме кај тотем фармат. Ама тотем фармата е каде? Дали некој може да ми помогне со координати ако некако... Како брат? Дали некаде... Дали Дуко е тука? Дуко е мојот сейвер ако има некаде пидната порака со тоа? Со тие координати? От Ендер Пролот нагоре ископај дупка за директно отгоре да паѓаш во порталот. О мај гад, тоа би било скери, бро. Ке побарам сеја. Оке. Чеке, дојдав пуште храна да имам у мене. Храна... И шо ми треба за таму реално? Ништо не ми треба. Све ја. Од Макдоналдс право... Мислам, право идеш од Макдоналдсот. Дали? Да не беше на друга страна. Ако некој го отвори тој стрим, кај што правам, многу е лесно да ги најди координатите. Да не мораш да се спушташ по тунели до портала директно с калеке си... Ја. Не ми е далеко или вака, ама тоа би било поинтересно. Ше 70 минус 700.
67 100 minus 700. To je najverjetno na tako. Minus 900 su minus 800. Sada koje je odvete, what? Minus 900 su minus 800. Čekaj, neni treba na ovakaj dinam, izgleda na takaj treba da. Точно кај што сум кај фармата со тотемот изработене. Да не го мешате со селото што е таму, или? На Дискорд ги пратив, пиши ги тука. Да видиме со кој се совпаѓа. Изгледа. Значи, сепак сум со минус 900, минус 800. Чек, беше поблиско, бе. Или? Тан, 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 таран. Океј, значи кога ќе појдам на минус 900 со минус 800 треба да го најдам. А, упа, не е било толку близко кога што мислев. Дека е. Леле, от кога не сум бил тука, ей. Тамо гори. Тука ли е негде сега? Или не сум уште тамо тука? Дали ова е селото? Не е тоа селото. Минус 9 со минус 800. Да така? О, еве го овако шо, епа тука е. Тука беше одма до ова. Е, него. Найс! Let's go. Ей, рейд! Имам некој заборен баг на рейд? Сериозно? О, не. О, не. Сигурно нема никој тука да затепање. Да нијам тука тотем? Неам тотем. Шо е ова? Potion of healing? Glass bottle of each. Хо! Ти, брату, добар ли си? Шубав кревет имаш. И шо сега той треба да го барам некаде доле? И како беше тоа со дзвончето, си го взем дзвончето го барам надоле или шо да му правам сега на той? Чекай да... Ќе го покажа негде? Не, значи не е близко. О май гад, да направам и ваква нова фарма цела. Има ли начин да се попривам? Мислам дека нема начин, човек, зашто јас пробував. Пробував со тоа што го поплочував сег дека што ова. И гледаш и тука го правив, не го поплочив цело, ама направив. И они паѓаат некаде тука, кога доаѓаат од таму, паѓаат тука. Не знам дали ако ова цело го поплочам, дали тоа ќе може да паѓаат или нема да може воопшто. Али голем проблем е ово. Кој знае кај се доле? Ја направи фармата, јес. Не е туку ќе се спануваат доле. Значи, тука само спасува нова фарма да направам.
Čekaj, mislim da ova nema poenta da upravam to aš. Da čak je se izgubam nogu. Evo ga ovaj. Nope. Nigde ne dava zvuk. Mislim neki jednaš se otkažav da kako baraf i ne se pojavi nikada. Tako da se jaki vidjet džave, koji zna koliko je duole doj. Neko se pojavi ki mi napravi zvuk na pojavuvanje to ako raboti negde. Doj da fatamo jas. Nope. Nema da znam da izlezam posle od toga. Ček, možda da... Ko zna kada je zaglaven? Abe, čekaj, sad ne mi ni dava raid, be! Oooo, čekaj, pa možda potvara se vodam. E, znači, tuka u ovoj radio se negde. Može bi tuka ušte dole da idam? Nope, ne može da toliko dole vikaš. Zašto mi bega dole? To daš kako pravim. Čekaj, zašto ne ga pokaže nekada znači? Da si najdem neko dijamančinje. Ne znam da li je jedan izgubljen ili se poveća. Mi liči ko da se poveća. Ali ako sjekaj pa se deša ova šo. Vigaš ne može da toliko dole, aj kidam na taka. I će vidam da li na taka će ovo pokaže negde. Ке пробам да се удалечам многу. От тоа ке шо бе всеа. Само да не го изгубам рейдот. Ево, тука дойдов. Ама гледаш, натака нема жени каде да е. Ево, мој другар. Тука и сум бил. Я знам тоа што го пукнав под барање и не го најдов. Кој знае кај е заглавен тој? Колку ме цера тој? И сега чаре шо? Да пробувам воопшто или да се враќам? Ајде бе, појави го негде. Е! О! We cooking! Се напреј звукот! Про се напреј! Кај е?
Не покажува нигде, човек. Да се спуштам ли доле воопшто? Дали ќе умра, мога да се спуштам? Нема. Чек, памтам дека бев тука, гледа колку пати сум се качувал. Сега не го дава. Тоа значи дека не е толку доле. Што ми сега не го дава? Дали се тоа диамант, чеки? Неам Fortune 3 во мене сега. О май гад. Мендинг, ништо нема тоа. О, давай, давай. О, давай, давай, Дима Fortune, о май гад. О май гад! Да, погоре, ја. О, броу! Фолкава лоза, зашто никош мене не ми дал која ги барам? 10! Ова никад ми, не ми се дешава мене. Лишто, значи погоре да иде. Оје, рейд се врати. Натака и погоре. I guess. Предобра лоза, ја. Не, кај ти е другари. Нема звука. Кај ми го даваше звукот сега позади, нели? Онамо негде. Како идем горе? Кај ќе ми пане некоја лава вака врз мене? Броу! Зошто ќе тебе спорт чедот? What do you mean? Овде е небре, Стефан, врати се. Чекай, сакам да пробам швагот, се качам уште малце горе и го пробам звончето. Ке се вратам ако ова не ми успеш, го пробам сега. Не? Ништо. О мај гад. Ги запишав сите координати што се потребни да ги пратам на Discord. Кои? Кои се тие координати? Кај ми го направи без звукот од наму? Тука ги купав диамантите или не? Тука негде горе. I'm so sure. О мај гад, колку ги има вакви. Броу! You're so rude! Што играм? Ова кода не е хард, кода е нешто над хард. Е, се нормал.
Pa ne zamarajte bre, lalalalalala, koliko damage im pravi to? Prati gore ime, čekaj jedan. Lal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 
Јас Fortnite играв на времето, знаете, знам да се градам. Стефан. На хардаре си. Нормал. Аха. Има звук, ама зашто не ми го покажува братот? Кај е? Не знам на која страна да гледам, ама не, ќе го покажеш ако негде беше човек. Или? Немаш рейд? Па како ми звони ова ако немам рейд? Нема шанси, не идам ке овие пак, па шо сака нека биде. На која страна ќе ми даја рейд сега? На тебе. Дали мислиш дека не го покажува дека ми е далеко од мене? Ако се качам погоре ќе го покаже некаде? А шанси да не знам зашто не го покажува. Дали ме може би багнат? Лево е. Кај скачу? И кај сум надвор? Не сум надвор. Го изгуби вратот. Тоа значи дека не е толку горе или шо значи тоа се? Зашто немам сега ни рейд? А сега го врати звукот. Вака нема да го најдам никот. Шо копам вака внатре. Омај гад. Не се мачи Стефан, не вреди, ја ќе се откажам. Само сакам уште малце да видам дали случајно погоре ќе оддаје негде. Буквално ова е дежаву, ова го правив и претходниот пат, никош не ми успеа. Тан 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 таран. Што е тоа бре? Добро, кога ќе излезам надвор? Сега не го ни дава. Никогаш.
Kaj je zvonče do? Kaj god stav? Bro! Aj poz! Oh my god. Dečki, što traže Stefan sa zvonoto? Tražam takov loš čičko za da go tepam, za da može da mi dade Totem of Fandang. Zašto raidot mi je bugnat, ali džave. Ej, sad nemam ni raid! Ne! Ne! So krevet go mavam. Mrš! Nemoj raspukaš tuka nešto. Сега можам да стартам нов, ама сега дали ќе можам да стартам нов е друг голем прашалник. Абе, ова го затворив некад, да? Зашто јас тука ова го уништив еднаш? Ама не знам дали таму ќе има нови чичковци. О, има! Има таков со знаме. О! Колку требаше вакви да убијам? Дали ми треба само еднаш, сега можам да се враќам? Или ми треба уште да убијам? Кој го раскопал ова пилиџери, бе? Ова? Може би малце истори лава на врвот. Армор, стај си го. Па имам армор. Седур не престана да се появуваат. Најди вилеч. Вилеч имам кај што ми е фармата. Само треба се вратам таму и ќе почне да рейди. Туку дали ја тепам уште вакви, дали има поента или нема? Како идеше тоа? Зошто? Зошто многу ги сакам. Се изнервирав и ми истори плава тоа шот горе. Земим го знамето што го фрлаат. Оти? Прави нешто то? Гледам дали има уште некој таков со... Ова иначе е многу убаво место, човек. Ваков спон... Леле, колку мава, дей. Ова е предобро и секојаш реков дека нека тука ќе изградам нешто, ама колку е добро направено у круг, значи нему. Обично знаја да се багнат и онаму доле. Ама сега нема. Ја мислам да се вратам сега да видам дали ќе ми даде тотем. Не мавајте! Промаши ме. Е, така. Отвори инвентар и види колку бед домен... А колку требаше да имам? Бед домен 2 имам сега. Веля, колку такви убивам, толку повеќе вакво. Ми требаше нешто око тројка за да може да дропна такво. Тотем? Или? Зашто не се спонува бе нов? Ај ќе пробам вак. Зашто не читам одговори? Најбоја 5 да имаш, аха. Можеш и сега, ама ќе види помал рейд. Па не знам дали ќе ми даде тотем, мене тоа ми е прашањето. Дали е можна и со омен, со бед омен 2 да ми даде тотем? Let's see. Т
Dun, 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 dun. Se uște ne doșle? Ако се багнам негде толку се враќам дома. Го видов Ендерменот ја. Човек! Знаеш што ми текна? Ова што ги маркнува беше поврзано некако со Optifine. Или со сега што ми имам Optifine, валја требаше Optifine да го изгасам. За да, он, за да оно да може да ми ги покажува кај се маркнати. Затоа јас никогаш не го видов тоа. Но Optifine од мене ме кочи цело време. Тоа беше... О мај гад. Ке видиме дали ќе паѓаат се тука воопшто. Remaining 2. Исто да сами текне, ја. Сега ќе видиме дали ќе се багне некој или ќе имам стрек. Пам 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 парам. А можам ли бе да го изгасам некако Optifine? Како е најбрзо да го изгасам Optifine? Садор дојдат. Оке, се депаш во вилеч ке ти дадат. Бро, ке дадат и вака, затоа е ова. Немаш мора да искачеш тигра. Дали само е, ако ја лаунчнам играта без Optifine, да ја лаунчнам на мојата верзија, ке ми го изгаси така Optifine или не го гаси така? Уше двајца, ај не се багнувајте. Немај последно да се багне. Кај си другар? Ево го. И сега нов. О, ти ми требаш другар. Овие ми требаат и како ми требаат. И 10 диаманти најдов. О, но, но, но. Да. Дали да пробам сега усред рейд да го направам тоа да изгасам играта да лаунчнам како обично без Optifine? Или ќе зафрагам ако го направам усред рейд тоа? Ај ќе пробам. Пам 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 пам. Let me see. Се надам дека нема да ми го зафрагна тоа никога. Loading. Го прекина рейдот. You sure? Ке оставам само на latest release. 1.19.4. Хајде ви не се чеки се деси. Мислиш го прекинав рейдот? Не знам дали вака ќе немам Optifine. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Сакам и јас вода, па земи си. Ви се појави играта, да? Рерот постои. Дали ова постои? Ете ги! Значи, Optifine, ей! О мај гад! Ај, него тој горе, ке горе тој горе.
Ja da mi kaže Kaden sa bagna negde. Ako ga vidim tu je negde bagnat. O ne. Se bagna? Se bagna. Oh my god, ама сега вајде ќе го видам одма. Дур не отишал подалеку. Сигурно навака ќе биде. Броу! Кај може да оди толку брзо? A, sada nemam optifan, probam da zoomiram. Mnogo je lošo ovo što se bagim ovak. Mrš. Da probam nataka. Čekaj samo da ne izlizam od reda. Poludeću. Znači zašto moraš da se bagne, zašto? Da li se da go baram po podoli ili da go baram po nataka? Ima idejno i dole. Čekaj promoke lava na negde. Не разбирам. Не го баре. И шо да правам, да чекам да помине рейдот па да правам нов? Дур не се багне? За колко време ќе помине рейдот? За колко време ќе почне нов? Тоест, ќе може да почне. От кај излагам бе надвор? Ене го. Баре горе. На, не е горе. Аби имам вакво бе, Стефан бе. Или неам. Ја. Горе може. Куќата им беше натака, нели? Зашто воопшто може вака се багне, значи? Замисли тука негде доле. Tan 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 tan. Nope. Знае некој за колку време ќе помине рейдот кога ќе се заврши пак сам? Е, тука излезе рейдот. Да не зав... А, не заврши. Не го бари сам губиш време, а што можам да правам по паметно моменту? Како да го завршам рейдот?
What do I do? Petnaest minute ќе помине. Oh my god, тука можев да паднам и да умрам. Го нема нигде. Ај, ја мразам фармава, буквално нема начин како да го правам ова. Освен ако не го направам од почетока, беше претешко да се направи човек. Нема шанси да направам нова ваква фарма. Освен ако не ја направам дома, зашто сега имам виледжери. Абе, зашо ова не го направам дома, усвари? Сега имам виледжери. Во пештерата. Лука и Јандон, фала на субскрајбот. Добре дојдот. Ништо, си одиме дома. Ке живееме без тотем for a while. We going home. 3 сади стрим, па може да гасим, а? Или што би правиле со останатото време? Ова треба да иде навака. Да оди натак. Валјда сум добар. Парање не им так замулят. Чек, и за тој еден за денешо ми требаше да се испомачим, замисли за други, чек. А мислам дека не постои начин да направиш фарма за тоа барав. Значи единствен начин е да некако да багнуваш виледжери да ти прават трейд за неймтекс. Покемон колинг. Ау, да ми треба аутпост да имам близко, а ја немам нигде аутпост близко. Тоа беше маката. Ке немам каде ги тепам тие. Па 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 па. Охо. Значи за 3 дена од сега имаме 1.20 апдейт. Тоа значи, леле, кој знае кај ќе треба да одам далеку за тоа да го направам, еј. Зашо е ме така направена Minecraft да мораш да одиш некаде предалеку за... За да... Такво? Те ме разбравте. За да се појават нови работи. Пример сега Камили, кој знае кај ќе имам. Место што никогаш го немам посетено, па не постои такво. Home sweet home. Во 1.20 може е фиксано тоа, не разбирам. Не верувам дека е фиксано. Битно имам XP фарма. Значи XP проблемот е решен. Треба го решам ово офстрим, ќе го решам дефинитивно. Да им ставам от такво ми кажа тантрум како убаво да го направам. Ќе биде лесно за едит. Да им ставам позади зомби што ќе ги плаши. И тоа. Зашо светов нема крај? Не мора, можеш да жртваш отворен чанг да го избрешеш и да се молиш дека на регенерирање на чангски се појави нов бајом. Бро. И така треба го пробаш тоа сигурно 100 пати, зашо нема да се појави нов.
Ali baš tapave, čovjek. Namjesto da ideš do najbliskata pustina i da ti dade kamili, ti sajke treba da odeš daleko oko 7000 bloka vo nekoj pravec što nikoš tamo nemaš pojedeno, za tamo da imaš kamila i posle ta kamila kako ja donesam doma, ne znam. Ke bide jako. A mora da doneseme kamila, barem dve. Затоа шо, треба да биде тука. Треба тука да има камили. Та-та-та. Гради изгид. Ке се прекачи камилата, леле таа скокаше многу. Ама не знам дали може да... О, наму, море, наму ке скока. Ова валја не може никога да го скокне, ама тоа таму, бога ми... Може ке треба да го тргнам песокото таквот. Снифер мораш да земеш. Чек. Дали... Чекай, снифер го рачунат како моб. Шо прави тој? Сакате да гледаме заедно трейлер за крај на стрим? Или некој што објаснува повеќе што е? Сценава грми. Грми, та мала звана грми. Еј? У тебе лаква коцка сто? What? And everybody, it's me, Waddles. Let what? Kako je me ovakvo kockasto? Zato što ne treba da je display capture, valja, Stefan. Ja, ne treba da je display capture. Ке го земам, кај? Ова? Don't make source visible. И ќе го земам тоа. И ќе го однесам доле. Ова ќе го тргнам. Ова ќе го појавам и ете го. Jeez. А камерава шо забегува или јас сум забегал? Last year, as Waterless Week, I dropped this video right here. It is that very piece right there that has inspired what we're gonna try and do today. 1.20 is a great update with a lot of great features. Today we're gonna take a look at the major ones, beginning with this sweet beauty right here. Oh wow, smithing table. You look new. So new. Originally added in 1.14, updated in 1.16, and then boom, totally overhauled in 1.20. Oh my god, we can go up to overhaul, we get this brand new item called Armor Trims. Now, Armor Trims are one of the biggest parts of Minecraft 1.20. Check! Можеш да видиш облечен како Oh my god, look at if you're out of the loop, you're kind of lucky. I wish I could react to these things for the first time ever again because... No, yeah, dobra, check. This stuff is insane. Armor is never going to be the same. Abe. Зумирано ви е вас. О, не, мемберите ги фатив.
Ili ne vije, be, what? Istripav nešto jas. Long story short with this stuff, there are 16 different versions, and you'll be heading all over your world to find them. Oh, that's not a shipwreck. I don't think we have time for shenanigans today. Let's move on. For our next gigantically significant update, let's go to the Nether. Once we're inside of the Nether, the next stop is going to be a Piglin Bastion. You need to go and find one of those, because if you want netherite, that's the first stop now. Oh my god, na čovak omrazam čovjek. You'll be able to find this fancy netherite upgrade item. Take the netherite upgrade item, combine it with diamond and smithing table, so that somewhere safe, and voila, you get netherite. It's hard. Alright, after that one, I need to change of pace. Toak omrazam znači. Over back in the overworld, we'll craft one of the most expensive things in the entire game. The brand new hanging sign. Lads, wow, this thing is expensive, but also at the same time, oh my gosh, it's beautiful. It looks so good. You could dye it just like a normal sign, and speaking of normal signs, you can now actually interact with the back of the sign as well and add a completely different word to the back. You could also dye the backside completely separately from the front side and wax them too, so you can never change them again. Ola, trebala čekada opcija. It's beautiful. Next on our list today, we got something that will absolutely revolutionize book storage forever. Yeah, maybe. At the least, just a really cool redstone thing. When it comes to the chisel bookshelf, there are... Abe, gosmenija, abe. Gosmenija da možeš da postaviš knjiga kaj sakaš? To go zborev javo prethodno to video kako pravim. Zašto možeš da staviš samo pored. Primer da postaviš tuka i posle vtorata automatski ti je redi tuka. A on sega je postavi tuka. Znači, toa go smenile, toa go zborev. Oh my god, so znači, ovakvi će moći da nacrtaš nešto, Sonic. Hvala Bogu što go napravili ovakve. Hvala Bogu što go napravili ovakve. You could use this thing for a secret switch to activate, like, I don't know, your farm or something. It's really cool. I love that the devs actually listened to the community after like 10 years or something. Yeah. Actually, I had this thing to the game. It's wonderful. So far, all of that stuff is great. But friends, to be honest, you should prioritize the desert village in 1.20. Because there is a bodacious beauty waiting here. In a relatively rare 1.20 edition, you've got the camel. You're going to be able to find these things generating in with a desert village. There will only be one inside of every desert village, which is sad because abe! This thing, well, according to the... Pak ja donesam vaka doma, be! Ja zaboriv deka možeš da je javaš. Šo se mačam togaš ja so... Bro! Pa odmah ja donesam Kamila doma. Samo ne možem da nosam dve od jednaš. Oh my god! Zaboravite ga se javat! Oh my, pak ima me odmah Kamila bre! Kaj da ima da javam kja donesam do doma? The game subtitles, this thing yeets. And it yeets good. To be honest, there's a lot to the camel. Including the fact that two people can ride it, and that it's too tall for zombies to reach you when you're on top of it. Oh wait. And well lads, wow! We're actually making stunningly gorgeous timing on our run of 1.20 features. We're doing so good here. We could probably even slow down a little. 1.20 is a huge update, which makes it kind of a surprise that this update only adds two mobs to the game. To check out the next mob, we begin with this gigantic looking box right here. Trailer. When it comes to the grind that you're gonna have to take on to get this absolutely massive looking box thing, oh man, it's a lot. Oh, ego tak I've been testing it and wow. We'll just say it's a lot today. I'm over here getting some value creative, okay? It's a lot. However, you go through a lot, you get this egg, you place it down, you let it hatch, and boom, eventually you get sweet to baby sniffer. Or, Snifflet. Snifflet. It's called a snifflet. Give that sweet baby snifflet enough time and eventually it grows into beautiful monstrosity that is... Ke možeš da najdeš jajci da si go staviš doma I da se rodi snifer od nego? Vo okean vnatra ke bide. Yo! Znači ke možeš I snifer da imame tako lesno doma, samo jajce da ke staviš doma. Oh my god. Is Minecraft's best mob, maybe, honestly, maybe ever. Look at this thing, it's gorgeous. On one hand, it's kind of sad that 1.20 only adds two mobs, but on the other hand, oh wow, it is perfection. The camel and the sniffer in this update, I mean, look, I'll take two mobs, I'll settle, it's wonderful. Dali nešto pravi. Not only is the newest mob a winner at the pinnacle, but also, animation-wise, chef's kiss, it's beautiful. If we give the sniffer a little bit of time, it'll walk around and sniff the ground, eventually dramatically throw itself on the ground there, and then start digging. Give it a little bit more time, and boom. Oh. Just like that, we get it brand new. Shut up. It actually stinks. But it's so proud of it.
Alright, so I'll admit it on first inspection. Što je to? Što je to? Чекай, не знам дали ќе има место во заложката за нив. Може скроз нова куќа него да му направиме. This new item, the picture pod, it doesn't exactly look appetizing. А, добро, ми залича нешто друго. However, the picture pod and the other item that the sniffer could dig up sometimes, the torch flower seed item, oh, they're both big giant deals. 1.20 comes with a handful of brand new plants, including two beautiful ancient ones. We've got the pitcher pod plant that you'll plant on farmland. Ова е преубаво, човек. Ја е убаво. Find the different seed items from the sniffer. Plant these things on farmland. I love this. And wow, you have two of the most beautiful check. Flowers in the whole game. It's a shame they're so rare, like so hard to get, because they're beautiful. Two brand Mate new sniffer plants bre. In Minecraft 1.20. Two beautiful wood families in 1.22. Yeah. First off, we've got bamboo. This thing was announced a million years ago. There's a lot of reasons that bamboo is absolutely amazing, but one of them is how it's actually gotten. If you want bamboo wood, well, then you gotta farm the bamboo plant. Farm enough of the bamboo plant, and eventually you'll be able to craft this thing. Then you can bring it down. Я бамбус ям премногу, така да ова може да го јаме од вас. Down and admire it because it's not only yellow wood, but it's also green wood as well, and a fancy new bow too that these pigs they seem to actually love here. Bro! Really, I could go on all day long about bamboo wood and cherry wood, but I can't. Yeah, cherry prea, wood check. Is interesting for a few different reasons, including the fact that it's not only Minecraft's lightest wood, but also the darkest one too. Cherry wood is an absolutely stunning pink wood type that you'll have Знаете to handle. Знаете как би се градбиќе може да се прави со? We haven't talked about it yet. Oh no. Cherry wood is an absolutely stunning wood type that you'll have to head over to the brand new cherry grove biome to be able to find. Inside the cherry grove biome, you'll find this brand new pink petal flower. It's pretty nice. The pink petal flower's big claim to fame is the fact that right now it's the only flower that you can place four on one block, just like the sea pickle. And of course, we can't forget the only biome that's added to the game in 1.20. Yeah, hopefully you find a cherry grove biome a little bit bigger than one I found here, because this biome, it's all about the ambiance with that particle effect. And of course, the beautiful tree. Aside from the aesthetics, one thing I'm... Доволно е от това да найдеме едно и да си насадиме дома. Нели? После ќе може дома да се седи колко сакаш. Треба ги најдеш само еднаш. Вајда. Oh my gosh. Look at how good Водата it is. Има друга grass. Боја wow. Тука. Йо. Minecraft 1.20, the Trails and Tales update, it's an exploration update. Somewhere at some point, while you're explorationing, you're bound to come across one of these things. This is called a Trail Ruins. It's a new structure. The Trail Ruins is home to one of the two brand new sus blocks in the game. You're gonna find a lot of sus gravel in the Trail Ruins, but you can find sus sand around your world too now. Sus sand, these sus blocks are one of the coolest ways to get loot in Minecraft. If you find one of these things, bring a brush with you over to this thing and start brushing away the block. Slowly, as you do that, you'll actually find an item here. Purple candle. Oh, that's fire. That's so good. А како го добиваш брашот? Йо! Ке треба да истражуваме и да истражуваме. Йо, ова е преако со брашот, човек. These sus blocks are one of the coolest ways to get loot in Minecraft. If you find one of these things, bring a brush with you over to this thing and start brushing away the block. Slowly, as you do that, you'll actually find an item here. Purple candle. Oh, that's fire. That's so good. Now, the trailer and structure, it's a super interesting one. First off, there are like a million different components to this thing, making it one of the most diverse structures in the entire game. With a trailer and structure and the whole archaeology mechanic as a whole being added in this update, да го видам вака, мене ми личи на обичен гревел. Како ќе знам дека е тоа, или секад ќе има ваков блок до него? Зашо само вака ми личи ко гревел и ќе го одминам буквално. Now the trailer and structure, it's a super interesting one. First off, there is like a million different components to this thing, making it one of the most diverse structures in the entire game. With a trailer and structure and the whole archaeology mechanic as a whole being added in this update, the devs are telling some kind of strange story of the past. Just like raids in 1.14, the archaeology system is unlike anything in the entire game. And there's a lot to it. The biggest prize of this archaeology system right now is probably the shard. We've got 20 in 1.20. Once you've done it as sharding, which is the technical name for it, by the way, take your shards, put them inside of a crafting table in any shape, as long as you got four, and then voila. You, my friend, have just crafted the beautiful pot item. One of the best storytelling things in the entire game. And it looked great, too. Well, friends, terrible news. Take a look at the timer here. We're solidly running out of time, and we've got a lot of changes left.
but really three big ones. First up, we got that beautiful brand new Trail Runes music disc. Just like the shirts, you'll be able to find this on the Trail Runes dig sites. Unfortunately, looking at the time here, I don't think we have time to listen to the full disc or really even a part of it, but the general vibe of it is, well, it's RuneScape. Yeah. Bro. Also, if you're into Redstone with music discs, this thing has a signal strength of 14. Oh, and hey, I almost forgot. Speaking of sounds, if you put a mob head on a note block and play that mob head, it makes a mob head sound out. It's cool. And what is one of the hardest things to find in the entire update? Abi. It makes a mob head sound. Kako može da najdem ja svakva u igrada? Da imam vakva glava od Creeper? Kako se praviš ovo? Ovo se Creeper od prejeg. Dok kaj smo završili, skoro samo gledam se ja video za 1.20 nek iskače za 3 dana. Treba da grmi i so Trident Enchant treba Creeper da udari. And what is one of the hardest things to find in the entire update? You got this beautiful helmet that I'm wearing right here. I don't even want to tell you the effort you have to go through to get this thing. It's bad. And finally, for our look at the major updates in 1.20 today, we've done it. The Amethyst Skulk Sensor. And it changed the shock to literally the entire community when it was added. You got a brand new version of the Skulk Sensor in 1.20. And to maybe even more fascinating, we got a brand new mechanic called Vibration Resonance, where you can relay signals. Ne saga mi ništa povrzano su toj dole, brat. But when it comes to vibes, oh, just you wait, because there's even more. When it comes to vibrations, every single amount has been adjusted and changed for the 1.20 update. This stuff is crazy. It's got a big overhaul. Oh, and completely unrelated to vibes, last and definitely not least, just about every structure in the game has been updated in this update. Always been. Što znači to? And I don't know how I almost forgot. Every single major update in Minecraft 1.20. Did I miss one? If I did, call me out down below. But lads, we just about done it. For more cool videos, smash sub. Oh my god. Very nice. Edvaj čekame. A bre, što je ova tuka? Ok. Se aktivirala tuka u stvari koga stiskav. Oh my god. Edvaj čekam. Znači treba da grme sa 3D enchant, treba Creeper da gudri, posle da je drug Creeper da gubije toj. To je predeško. To je predeško. Creeper od Rosnorli, yeah. To je novo. Go stajf tamo. Ova se izmestila tuka stojiti. Ova se izmestila tuka i ona se izmestila gore. Pam pam pam, very nice. Kada je drugi od Creeper? Koji je drugi Creeper? Ovoj! Oh my god. Ke vidime da li sljedan stream će bide duri u sabota ili će napravime nešto pred toa, ama u sabota, sreda. Ke vidimo koliko sad će, da li pišuva be nekade? Ili ne pišuva? A mislim da je obično ga prati denski, da je može meni da ostrimam u sreda vo nakve 6 ili 7. Edvaj čekam. Počet da gledam tije mnogo stari Pokemon Go videa, oh ne. Oh ne, duri sakam i jas da vidim kako je ličeš igrat od vaš. Zaminav jas da fatjam, so sreće da fatiš 6 shinies. Ok, odime so pozdravi i poleka se gasim i doreka ja si ja baram 500 za kraj. Pam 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 pam. Teja, stoj! Stoj. Onom duče pa hemija pročitam nekako. Good luck, cutie pie. Ne mislim da imam šajne što ga nemaš ti ja. Da mi go tradeneš sljeden pat. Ako ne go patam na toš. Koji će stane me laki. Ivan pozdrav, Georgina Petkovska pozdrav, Ljubka pozdrav, Mavic pozdrav, Miki Sky pozdrav, Leo pozdrav, Georgija Peševski pozdrav, Blaževski BJ pozdrav, Vera Murgovska pozdrav, Magde, Viktor pozdrav,
Čičo Čovek, pozdrav. Petar Stamenov, pozdrav. Nemojte molim se spasiti od Himija za ne pak. Ne znam kao bi se pročito to uopšte. Nikolina Kočovska, BTS Forever, pozdrav. Neda, pozdrav. Dimitar Aleksov, pozdrav. Đorđe Stojanovski, pozdrav. Bojan Miloševski, pozdrav. Hvala vi što gledate ovaj stream. Hvala vi nas ide što bebite tuka. Hvala vi nas ide što ekstra me podržavte. A se gledame naredan pat. Najverojatno može bi duri sreda, a može bi porada ke vidime koga što ke ima updates i čuda. Ubav den i se gledame. Bye! I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I was a riot, I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming, it's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous.